Сметаме дека денешната пресконференција на ВМРО-ДПМН е неодговорна, срамна, крајно лицемерна и штетна за државата. Партијата за чие действување и владење во сите изминати години, заштитен знак се лошите меѓуетнички односи и недоразбирања, судири и тензии, и денес се обиде одговорноста да ја наметне пак во опозицијата. Навистина не ни е јасно зошто Груевски по секоја цена сака меѓуетничките односи да станат доминантна тема и во оваа кампања за локалните избори. Наместо да ги смири страстите, денеска режимот на Груевски долева масло на огонот. Ваквото безобзирно, па и безобразно однесување е директно поценување на граѓаните. Зарем некој во Македонија го заборави инцидентот на Скопското кале, каде главни актери беа функционерите на иста во оваа владеачка коалиција и тоа во пресред на предремените парламентарни избори. Ги заборавили некои меѓуетничките тензии, протестите кои се случија лани после Вевчанскиот карневал, кога беа каменувани автобуси и сквернавени православни храмови, од чии редови беа градоначалниците на Вевчан и Струга, на ДПМН и на ДУИ. Зарем јавноста не се сеќава на тепачките во автобусите и хулиганските пресметки со меѓуетнички предзнак кои се случуваа на мостот на Скопско Нерези? Кој ги подигна всушност меѓуетничките тензии со режираниот хаос во собранието со законот за бранители? И сосема логично. Јавноста се уште го чека одговорот, и тоа од Никола Груевски, по кои критериуми за него, например, Фатмир Бесими беше помалку прифатлив од Талат Џафери за министер за одбрана. Груевски и ВМРО-ДПМН не може да избегаат од собствената одговорност за она што и се случува на Република Македонија. Затоа му порачуваме на ВМРО-ДПМН да не се обидува на било каков начин со нас или со било кој друг да ја подели одговорноста за нивните неодговорни политики, двојни аршини, коалициски пазари и кадровски комбинаторики помеѓу нив и ДУИ. СДСМ најостро ги осудува инцидентите и повикува на смиреност. Апелираме до сите политички партии да покажат зрелост и веднаш да престана да ги злоупотребуваат меѓуетничките односи за дневно политички цели. Ви благодарам и ви стојам на располагање за... Да, во ред. СДСМ и коалицијата е во кампања во подолг временски период. Ние започваме кампањата за локалните избори уште од јуни лани, кога започваме со избор на наши кандидати за градоначалници. После црниот понеделник секој ден сме на улици и секој ден сме во кампања. Така да ние не ја започнуваме, ја продолжуваме веќе започнатата кампања. И за разлика од ВМРО-ДПМН, која што традиционално ја почнува кампањата во Охрид и традиционално губи, ние ќе ја започнеме ќе ја продолжиме кампањата во понеделник во Струмица, каде што традиционално победуваме и ќе победиме. Конкретно ќе ја почнеме кампањата за локалните избори од победничката Струмица. Повелете. Да. Веќе во подолг временски период, повеќе речиси од две недели, ВМРО-ДПМН е во незаконска кампања. Тие ги представуваат своите кандидати, сечат ленти, отвараат некакви си квази инфраструктурни објекти, ветуваат разноразни работи со своите кандидати за градоначалници, со министрите, начело со премиерот, речиси секој ден. И тоа е спротивно на изборниот закон, тоа е спротивно на законот за спречување на корупција. СДСМ одамна најавува дека ВМРО-ДПМН ниту сака, ниту знае, ниту има желба да води фер кампања. И за таа цел, ние од поодамна започнавме да ги регистрираме сите прекршувања на изборната кампања, дури и пред да започне. Водиме една црна книга и таа, за жал, дури и пред почетокот на кампањата е полна. Она што и денеска тие го прават е директно прекршување на изборниот закон и законот за спречување на корупција. За сите досегашни, а за жал убедени сме и многу идни прекршувања на изборниот закон и водење на нефер кампања, ќе го известиме меѓународниот фактор, кој што има своја наблюдувачка мисија, но ќе ги известиме и граѓаните, за да
имаат уште поголема потреба на следните локални избори да гласаат против режимот на Никола Груевски. Повелете. Ви благодарам.